RG Sound. Ако некогаш се снима ново продолжение на филмот Брзи и бесни во Македонија, тогаш дефинитивно во него треба да учествува и атрактивната блогерка Калтрина Балаш. Да, добро слушате. А овие сцени со скутер на вода најдобро ги покажуваат нејзините способности да се најде и во една ваква улога. Екипата на Еден ТВ ја начека како бестија на Охридското езеро, и тоа со голема брзина, па едвај некако успеавме да ја уловиме и да поразговараме со неа. Се разбира, со Калтрина секогаш има теми за кои може да се разговара, но да започнеме со ред. Калтрина, какво беше возење? Па, убаво, преубаво. Јас сакам скутери и летниов период е супер. Сакам такви екстремни, да ги наречеме, спортови. Така да, супер ми беше. Кој пат по ред ти ова возење на скутер? Па не знам, трет, четврт пат, да. Лесно го научи, ете уште како. Имам возено одамна и малце ми беше на почеток, не страв, него така малце стресно, меѓутоа се опуштив и после тоа не сакав да се вратам. Кажи ми, принцип, сакаш екстремни спортови или пак не? Па многу екстремни не. Се плашиш? Не дека се плашам, јас освен фитнес и кошарка, со други спортови не сум се бавела во животот, така да, меѓутоа би пробала нешто интересно. На пример, што би сакала да пробаш, ете, желба ти? Сакала банџи џампинг или со падобран да се фрлам. Направила тоа? Да, да. Сигурно нема страв? Да, да, да. Мислам, страв, нормално ќе имаш страв пред да го направиш тоа, нормално имаш стрес, она адреналин, малце паника, малце стрес, меѓутоа би пробала тоа и сакам. Калтрина, бидејќи е лето, на твојот Инстаграм профил гледаме милион фотографии на кои што Летото ми е и омилен период од годината, јас го сакам многу летото, не сум зиморлива, сум многу, не сакам зима. Така да, зашто да не, кога си на плажа, да искористиш да направиш убави фотографии. Позираш во најразлични бикини, мислам дека секоја фотографија ти е скоро различна со различни бикини. Кажи ми, знаеш ли колку бикини имаш дома во твојот плакар? Па, имам многу, не сум избројала, но негде од 20 до 30 тука негде е бројката. Што е тренд оваа година? Па, тренд во бикините, не знам, има секоја година нешто различно, ти линии, различни текстури на материјали, така да што по нешто ново, поинтересно е нормално. Тебе кој модел највеќе? Па јас ги сакам искрено сите тие што се со поише со линии, со траки, со ленти, со искомбинирани како дводелни, едноделни, така и комбинација меѓу дводел и еден дел. Танга или обично? Полутанга. Полутанга? Зошто баш полутанга? Па не знам, мислам дека најубаво стојат на тело и поубаво го прават, мислам, задникот да изгледа, а тангата некако ми е too much за, поготово за кај нас нашите плажи. Тоа сакам да прашање да те прашам, кај нас табу тема е сончањето топлес. Дали некогаш ти би имала храброст во Македонија да го направиш? Топлес не сум се сунчала никогаш, можеби би се сунчала негде на Малдиви ако идам на одмор или на некој пуст остров. Што нема Така што никој, каде што никој нема да ме види, иначе вака не.